Дали вие знаете дека во Скопје има место каде што минарето е без темел, а калдрмата е повисока од камила? Мислам дека многу редко помислуваме кои биле луѓето што ја го дале првиот урбанистички шмек на чаршијата. Ова пред вас е Исабеговата џамија. Минарето е целосно изградено од обработен камен. Нема свој темел, туку израснува од самиот објект. Но кој бил Исабек? Исабек е син на Исхак Бек и внук на Паша Јигит Бек, освојувачот на Скопје. Неговото владење се поистоветува со времето на најголемите успеси на Турската империја. Исабеговата џамија е од типот на џамији со две еднакви куполи над молитвениот простор, поставени по должина на објект. Страничните простори имаат по две оделенија кои се независни од централниот простор. Овој чинар го посадил лично Исабек пред 550 години. Ваков чинар има уште на Кипар, во Бурса и во Охрид. Тремот пред џамијата од страните е затворен, а сводовите на петте куполи се подпираат на четири монолитни масивни столба. Иако оваа џамија е градена според заветот на Исабек, тој е погребан во царската џамија во Сараево, град во кој ги правел урбанистичките планови за иднината. Секој од нас ја посакува вечноста. Разните цивилизации, освојувачи, патници, намерници, секој од нив оставал дел од себе овде, во Македонија. Во мојата, во твојата, во нашата чудесна земја.